На 15 октомври СДСМ ќе ги ослободи општините од ВМРО, изјави партискиот потпретседател и пратеник Благој Бочварски, одговарајќи на новинарско прашање што очекува на престојните локални избори. Победа за нашата партија на локалните избори ќе значи потврда за добрите политики и за демократизацијата на институциите во Република Македонија. Победа за нашата партија ќе значи демократизација и ослободување на општините во Република Македонија кои што се узурпирани во изминатиот период од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Веруваме во победа во сите градови и во сите општини во Република Македонија. Ќе одиме на победа и тоа е единственото нешто за кое што размислуваме и работиме како партија во овој период. Ваквата констатација на Бочварски произлегувала од сознанијата и оценките за, како што кажа, констатирани нерегуларности за време на претходните избори на локално ниво. Ова не е реалната слика која што имаме денеска во соодносот на општините кои што ги има ВМРО-ДПМНЕ во однос на СДСМ, бидејќи претходните избори според сите меѓународни релевантни институции, претходните локални избори беа криминално организирани со огромни притисоци врз гласачите. Така што убеден сум дека на овие локални избори Социјалдемократскиот сојуз ќе понесе убедлива и голема победа во Република Македонија. Инаку, на последните локални избори ВМРО-ДПМНЕ освои 55 градоначалнички и 536 советнички мандати, додека СДСМ имаше четири градоначалнички и 381 советничко место. Во 11 општини од истокот, ВМРО освои 56.451 глас, наспроти 40.976 на СДСМ. Нивни кандидати седнаа во сите градоначалнички места во сите 11 општини. Соодносот на советниците е 85 за ВМРО-ДПМНЕ и 59 за СДСМ. Како ќе биде на овие избори, ќе се знае на 15 октомври.